Тоа Кајкилиус. Кајкилиус. Го поседува кај, на македонски речеме кајкили. Така? Да. Кајки. Зашто кај нас имињата не завршат на ус, така? Да. Не велиме Васкус, или, така, или Кристијанус, така? Туку велиме Кристијан. Маријантус. Така, така. Добро, добро, женските завршуваат на а. Така, како кај нас Марија, да речеме, така. Добро. Значи, пријателот го посетува кого? Кајкили. Кајкили. Го посетува кајкили. Кристијан, читај понатаму. Amicus est mercator. Се сеќаваш меркатор што беше? Знам, Шо? Трговец. И како ќе преведиме amicus est mercator? Пријателот е трговец. Така, ај, Мари. Mercator villam intrat. Ова меркатор. Трговецот Така. влегува Така. во куќата. Во куќата, така, вила, така. Ај, Кристијан, понатаму. Clemens est in atrio. Така. Клеменс е во салонот. Во салонот, така. Понатаму. Clemens mercatorem salutat. Така. Што беше ова mercatorem? Меркатор што беше? Меркатор трговец. Е, значи и меркатор е трговец. Клеменс трговецот. Salutat, што беше salutat? Не знам. Го поздравува. Го поздравува. Salut. Salut. Поздрав, така. На француски. Тоа е па француски ето. Salut, поздрав, salutat е поздравува, така? Да. Зашто француски, во францускиот е од латинскиот дојдено, така? Добро, и како ќе преведиме, значи, Clemens mercatorem salutat? Клеменс го поздравува трговецот. Така. Понатаму, Кристијан. Кај сме? Кај? Оде, Кајкилиус. Caecilius est in tablino. Кајкили е во работната соба. Така, одлично. Ајде. Caecilius pecuniam numerat. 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 Кајкилиус, ја овие не ги запишав. Numerat, што? Numerat е број. Број. А, number на англиски не е број. Да. Да. Number е број, така? Да. Е, со numerus, со број. Така? Да. Значи број. А numerat значи тој број. А ова? А pecuniam е пари. А тоа не, ова не го запишавме? Не. Добро, ајде запишете. Pecuniam значи пари. Pecunia, пари. Само не со К, Кристијан, туку со Ц се. Pecuniam. Така. И со М? Без М вие напишете го сега, па после ќе ви кажам тоа Пари? зошто е М. Пари. И ова другото? Пари и numerat, број. Така? Кога сме веќе кај numerat, кај број, како ќе речеме, Кристијан, сакам да бројам? Volo numero. Ама пази. Numerare. Numerare. Така, значи го отфрлаш Т, така? Го отфрлаш Т и додаваш едно шо? Numerare. Шо додаваш? Р, Е. Ре, значи, така? Ре. Numerare, така. Како ќе речеме, Марија, не сакам да бројам? Non volo numerare. Numerare, така. А како ќе речеме сега, значи, сакам да бројам пари? Јас? Да. Volo да бројам. Да бројам. Numerare. Numerare, види, Numerare. Пари. Pecunia. А, да, ко пари, сега ќе го памтам на П. Пари, pecuniam, така? Да. Така, и како ќе речеме, значи, сакам да бројам пари? Сакам да бројам пари. Volo Полека. Pecumurea. А уште еднаш? Pecumia. Pecu? Mire, pecumire. Читај бе, читај го. P, E, C, U, N, I, A, R, E. Ама не, зошто да даваш ре? А, не. Pecuniam. Pecuniam, ама сакам пари да бројам, уште да додадеш треба. Сакам пари. Да бројам. Numerus. Како е да? Numerare. Numerare, Numerare, така. да, да, Значи, ај како речеме, не сакам да бројам. Non numerare. Ама сакам, не сакам. Non volo numerare. Така, non volo numerare, а како ќе речеме, Марија, не сакам да бројам пари. Non volo да бројам пари. Така. Non volo numerare. Пари. Pecuniam. Pecuniam во работната соба. In. In? Tablino. Tablino. In tablino, одлично, браво си. И понатаму сега, до кај стигнавме, кој требаше сега да чита? Јас. Ај, читај. Calculus est in Est? Est argentarus. Argenta? Argentaruis. Argentaruis. Ајде уште еднаш прво да читаш. Calculus est in Ама нема ти. Calculus est argentarius. Така, и сега запишете argentarius, значи банкар. Банка ли банка? Банкар. Тој што работи во банката, argentarius. Така? Argentarius е тој што работи во банката. Банкар, така? А иначе Банка. Банкар. Банкар. Така? Банкар. Оној што работи во банката, така? Добро. А, пази се, значи, за 2-3 години кога ќе учите во осмо одделение некаде, мислам, ќе учите дека за знакот по хемија за сребро, така? Не знаеме ние. А, бидејќи на латински е сребро argentarium, е сребро, а банкарот се занимава со сребрени пари. И затоа е argentarius. Така? Да. Добро. Значи, банкар е Calculus е? Calculus е банкар. Банкар. Така? Amicus tablinum intrat. Така. Amicus што беше? Amicus што беше? Amicus пријател. Пријател. Значи, amicus intrat tablinum. Intrat што беше? Intrat нервозен. In, во, Влегува. Влегува, така. Ова што tablinum? Tablino што беше? Tablinum. Tablinum работа. Работна соба. Е, значи, каде влегува? На работа. Во работната, во работа. Во работната? Во работната соба. Соба. Ако нека не ве буни што таму беше tablino, а сега е tablinum. Тоа ќе ви го објаснам наредниот час. Добро? Да. Ова не го препишувам. Таму беше in tablino, бидејќи имаше едно in напред, затоа е на о. Ама овдека бидејќи нема in, е tablinum. Така? Да, да. Значи, пријателот влегува во каде? Во Tablinum. Работната соба. Во работна соба. И уште ова да го преведиме. Ај, Кристијан. Calculus surgit. И како ќе преведиме сега? Calculus станува. Станува, така. Calculi станува. Добро. Е, сега. Нека е доволно за денес. Овдека ќе напишеме До тука. Дека сме до тука. Еве ќе напишам вака, Марија и Кристијан. Кико бе напиши. Кристијан. Христијан треба да напишам. Ти си Христијан, не си Кристијан, така? Јас сум Марија, не Марија. А, добро. Марија, Марија и Христијан. Христијан, така? Да. Добро. Тука, значи, тоа е тоа, наредниот час продолжуваме. Ајде, она да го видиме кај што нас снима. Сум задоволен. Ај сега да видиме како испадна. Бамболео! Бамболеа. Ај поздрави се, еден поздрав. Чао! Чао!